Јавната администрација нема повеќе да биде партиски плен, ќе биде професионална, ефикасна и ќе работи за граѓаните, истакна денес премиерот Христијан Мицкоски на првиот дел од серијалот генерички обуки за административни службеници, што се реализира под мотото „Инвестиција во административните службеници е инвестиција во иднината на јавниот сектор“. Нашиот пат кон Европската Унија е повеќе од хармонизација на закони. Тоа е создавање институции кои работат по европски стандарди. Овие обуки се доказ дека не чекаме да ни биде кажано што да правиме. Ние сме генерацијата што ја превзема иницијативата и сака да ја донесе Европа дома. Мицкоски потсети каква беше администрацијата неодамна. Неодамна јавната администрација беше сведена на политички плен. Наместо развој, партизација, наместо мотивација, страв и реваншизам. Наместо обука, клиентелизам. Претходната влада ја остави администрацијата демотивирана, со нарушена доверба, со луѓе кои се чувствуваа оставени на цедило. Чекавме со години за нормални системи за обука, а резултатите беа стагнација и загубени генерации на службеници кои немаа пристап до современите знаења. Тоа време заврши. Затоа премиерот упати повик до сите министри и градоначалници. Ве повикувам сите министри, директори и градоначалници. Продолжете да ги поддржувате ваквите програми. Осигурете се дека секој вработен во вашите институции ќе има пристап до обука, менторство и можност за професионален развој. На овие обуки учествуваат 600 административци од целата држава.